Представи се официално, да, чисто да знаат дека друг ќе вземе. Проблемите во овощарството не са од вчера. Проблемите во овощарството се протега вече со години. И пред секои избори некој нешто обеча. Меѓутоа, бидејќи до сега од обечањата не остана ништо, не се оствари ништо, бараме министерот за земјоделие да дојде овде во Делчево, да организира средба со овоштарите и да каже има ли некаква перспектива во овоштарството или, како што изјавија луѓето, да извадиме, да изкубеме све и да го баталиме овоштарството. Па нека си барат луѓето. Кобајаги имаме некаква програма, правиме да ги задржиме младите, всушност ние правиме програма да ги избркаме младите. Нема овде да остане ни еден млад човек. Од поголемиот дел од овие луѓе тука имаат синови, ќерки со завршени факултети. Меѓутоа останаа тука со надеж дека барем од овоштарството ќе обезбедат некаква екзистенција. Сега се доаѓа до заклучок дека нема екзистенција во овоштарството. И затоа уште еднаш апелираме министерот со неговата екипа да дојде во Делчево, да организира состанок со овоштарите и да каже дали воопшто има некаков план, некаква перспектива во ова или нема. Скоро имаше една мерка најава дека наскоро ќе имало како програма за во грантови ќе се даваат од 10.000 евра во смисла сливите кои ќе бидат производите од нив ако се произведат со минимум стандарди ќе им се дава. Дали тоа нека почекаат на луѓето да им опаѓаат сливите да легнат на земја, па после ќе ги собираме за ракија. Меѓутоа и ракија нема кој да пие веќе. Пијаренчко-Малешевскиот регион е најголем производител на сина слива. Па отприлике да. Малешевијата, Берово, Пехчево, Делчево се најголеми производители на слива. Меѓутоа, во вкупниот регион колку се очекува слива? Јас имам мој заклучок е дека недоволно сме организирани за тоа што лозарите постигнуваат некаков ефект со нивните протести. Преспанско-Ресенскиот крај исто така, додека кај нас нема ефект, недоволна организација. Меѓутоа и не ни треба организација за да не бегат луѓето. Но во начин се чувствувате оставени сами на себе? Апсолутно. Апсолутно. Благодарам. Име и презиме? Јованчо Медарски.